Здраво на сите, јас сум читачот и добре дојдовте на мојот канал. Во ова видео ќе зборувам за еден роман што мене лично ми е многу драг и мислам дека е исклучителен роман, а тоа е романот На работот, паметот од Мирослав Крлежа. А пред, да не претерам, пред десетина години еден пријател ми го спомна овој роман На рубу памети, во оригинал на хрватски. Ми рече дека треба да го прочитам, дека е одличен роман, тој се воодушевил. Неколку години после тоа се најдов некако во Сплит и додека се шетав, влегов во една книжарница, го побарав дали го имате На рубу памети, да го имаме, и си го купив ова издание. Меѓутоа ми седеше неколку години на полица, морам да признаам, пред да го прочитам. И сакав некако да направам некаква рецензија за романов, меѓутоа знаете дека во принцип зборувам за книги што ги има веќе на македонски и што може да се најдат, без разлика дали во книжарница или во библиотека. И се додека еден ден не се изненадев позитивно, кога видов некаде пред нова година дека издавачката куќа Бегемот го издаде овој роман во превод на македонски, во едно многу убаво издание, така малку по-луксузно, со тврди корици, убаво средено, убав превод од хрватски, одличен превод на Иван Шопов. Се израдував, го купив ова издание во превод на македонски, го прочитав на македонски, супер се чита и сега решив дека е моментот да направам една рецензија, супер си се склопија коцките. Мора да кажам дека не сум јас никаков познавач на Крлежа, освен овој роман, па мислам дека само господа Глембаеви, неговата драма ја имам прочитано. Ако сте го читале Крлежа, кажете ми, пишете ми во коментар на YouTube или на Facebook кое ви е омилено негово дело, кое што мора сите да го прочитаме, кое што вреди да се прочита. А романот Крлежа го издава во 1938 година, значи помеѓу некаде пред почетокот на Втората светска војна. И мене ми е драг овој роман, може би поради лични причини, затоа што ја сакам филозофијата, ме интересираат филозофски прашања, а овој роман комотно би го, слободно би го сместил во групата на романи, на идеи или филозофски романи. Би рекол слободно, дури би рекол, ајде, некоја кованица, не знам, социофилозофски роман, затоа што, освен што поставува сериозни филозофски прашања, сепак и е одредена и критика, социјална критика на друштвото, на општеството во тоа време. Пред да кажам неколку мисли и да спомнам кои прашања, кои проблематики ги отвара, со кои проблематики се занимава овој роман, само сосема накратко да ви кажам нешто во однос на самата приказна, на сижето. Не е комплексно, е прилично едноставно, нема да ви откривам детали, значи нема да ви го расипам романот, меѓутоа приказната почнува, пишувана е во прво лице и раскажува еден правник, еден адвокат, човек на 52 годишна возраст, кој што живее во градчето, нели тоа се станува збор за Загреб, секако живее еден нормален живот во наводници, во една повисока класа на општеството, значи работи за еден магнат по име Домаќински, има жена, има три ќерки, живее во убава куќа во центарот на градот, значи организира приеми и се што во тоа време општествено исправно се прави, значи не знам, на дома ги гоштева на секак на разни приеми сите од кремот на општеството или од одредена класа успешна во тоа време. Се додека еден ден, седејќи на еден прием, на вечера во лозјето на тој магнат, тој успешен или во главен човек што го држи целиот град и целата индустрија, целата трговија и добротвори така натаму во градот, ќе седи на таа вечера и тој човек Домаќински, забавувајќи ги гостите, ќе каже, се сеќавам таа и таа година, зборува за по крајот на Првата светска војна, како ми дојдоа кај мене дома сиромашни луѓе, влегле и се обиделе да му провалат во подрумот и како ги испотепав како кучиња. И тоа го кажува со задоволство, со страст. И овој човек кој што седи и го слуша и нема намера да каже ништо, овој човек кој што е раскажувачот и чие име него дознаваме, само ќе седи и ќе, како за себе, ќе си каже,
една реченица, сето тоа е морално болно, крволочно и така. Натаму еден коментар ќе го каже, на јутоа ќе го каже, ќе се погоди моментот во пауза помеѓу две реченици на овој господин Доматински, тоа ќе го слушнат сите останати и тука почнува приказната. Што сакам да кажам? Тоа е пресвртот во приказната и тој, овој човек подоцна размислува и за своето минато, има многу, многу длабоки мисли, интроспекции и така натаму или размислување за обштеството. И ми се допаѓа како го опишува тоа, вели, а сега во овој еден единствен драматичен миг, сенката се претвори во човек и проговори. И тоа беше се. Овој човек кој што живее, екзистира со едно тивко, еден тивок живот кој што се вклопува во, нели, во нормите за тоа како треба да изгледа еден успешен човек, значи правник, прави сделки, работи за овој човек долги години, ги штити неговите интереси, никому не се обидува да сгреши, ниту да го крене, ниту да се крене над останатите, ниту да заостанува, живе еден најобичен во наводници успешен живот. И еден таков коментар, една негова размисла длабока која што си ја носи во себе, ќе го турне во неволја. Значи, токму таа несретна или сретна изречена мисла во таа летна вечер на лозјето на тој магнат Доматински, тргнува приказната и почнуваат неговите неволји, за да тој оттаму биде на крајот заврши отфрлен и од семејството, и од најблиските, и од целото општество, целиот град, целото друштво од кое што тој бил дел, бил едноставно еден запчаник во механизмот на тој часовник, обштествен часовник, и тој нема да се откаже од она што го мисли и ќе го стави од таа страна на друштвото, на оно што е прифатливо. Ќе има дури и понатаму и судски случаи, и ќе се почувствува како отпадник, едноставно ќе почне да се дружи со некои луѓе кои што не се подобни за општеството, се отфрлени, обележани од општеството и така натаму. Оно што ми се допаѓа кај овој роман е што добро старе, што сакам да кажам, иако е пишуван пред 80 и кусур години, а описот на како функционираат нештата во тие елити, во тие обштествени кругови кои што ги опишува Крлежа во тоа време, може да се преслика и денес без големи промени. И денес постојат магнати кои што имаат и криминално минато и кои што се силеджи и кои што не го трпат туѓото мислење, кои што сакаат да бидат гледани како добротвори, кои што прават нешта за доброто на општеството, за економијата и така натаму, и мора да им се прогледани с прсти, и дека ако некој застане ги искритикува, веднаш ќе биде обележан како некој што не се залага за доброто на државата и така натаму, и така натаму. Во центарот на овој роман очигледно ја гледаме борбата на поединецот наспроти елитите, наспроти друштвото, наспроти востановените и прифатени норми и така натаму. Меѓутоа, овој наш јунак овде не е воопшто некој што сака да се спротистави од некакви револуционерни побуди за да направи, за да постигне некаква реформа или да предизвика некакви промени. Не, него едноставно тргнува од својот живот и дека целиот живот едноставно молчал и едноставно кога има да каже мислење и тоа право му е одземено и искритикувано, за тоа и целиот живот му е одземен во смисла на тоа, на неговото место во тоа друштво, во тоа општество. И тоа ме води до, размислувајќи за овој поединец, сепак како малку подлабоко навлеземе, ќе видиме дека неговите ставови, може би тоа биле ставовите на Крлежа, не би можел да кажам, а одсликуваат одредени филозофски учења или филозофски ставови. Тука се наоѓа и мислата, и Крлежа ја употребува во овој роман, на, нели, фразата Vox Populi Vox Dei, или гласот на народот е Божиот глас. И сега знам дека таа изрека е искажена во контекст на тоа дека се во одбрана на демократијата, дека сепак гласот на народот би требало да одлучува и дека гласот на народот е Божиот глас. Меѓутоа, ако малку подлабоко погледнеме дали е тоа секогаш така, и ме подсетува тоа на еден друг, еден од моите омилени филозофија, тоа е Сорен Киркегор, или Киркегор, како и да го
како и да сте го сретнале, без разлика. И во една од неговите книги тој има еден краток текст во кој што тој вели дека толпата, има тоа некоја позната фраза, толпата е невистина. И сега сватив дека овој роман толку ми отвара големи прашања и толку е податен за анализа, што јас би можел сега еден саат, не би ми бил доволен да навлезам во анализа, меѓутоа тоа не ми е целта. Тука сакам само да го презентирам овој роман, да кажам неколку мисли, неколку прашања што ми се поставија читајќи го, и си дадов една задача да зборувам за Киркегор и за неговата толпата е невистина во засебно видео, па може кој го интересира таа тема да го изгледа тоа видео како на дополнување на ова видео. Имено многу добро поглавје во оваа книга, каде што овој човек размислува за погледот на свет, и тука се врти околу тоа погледот на свет, или може тоа да го наречеме лична филозофија, идеологија, значи нема да се врземе само за еден термин. И тој го критикува тој поглед на свет и смета дека без разлика каков да е тој поглед на свет, религиозен, политички, каков е да е, дека погледот на свет е многу често она што не вноси во неволја. И токму кога разговара во еден разговор со еден друг човек, тој ќе му каже дека на некој начин ќе проба да го предизвика дека ако веќе застанал наспроти другите, ако го има тој став, дека треба да се држи до тој свој поглед на свет и така натаму. Меѓутоа овој човек вели, ја не сакам да имам поглед на свет. Јас не сакам да имам поглед на свет затоа што токму тој поглед на свет го носи светот во омраза, во зло, во страдање, во војни и така натаму. И тука го гледам Шопенхауер. Тука дефинитивно го гледам Шопенхауер, присутен филозофијата на Шопенхауер, па дури неговиот песимизам присутен во зборовите на овој човек. Секако, ако зна Киркегор, да речеме, секојаш користел псевдоними и затоа се оградува од неговото лично мислење, и кога ги читате неговите дела не знаете дали е тоа мислењето на Киркегор, или проба да се дистанцира и индиректно да комуницира со читателите. Може би крлежа тоа, може би не е Шопенхауер изворот или филозофијата на крлежа, меѓутоа тоа можев да го приметам во однос на кога зборува за тој поглед на свет. Едно од најинтересните поглавја во овој роман е исто така она во кој што овој човек разговара со еден обичен човек, селанец, би рекле ние припрост човек, за кој што тој смета дека е па најголимиот филозоф, или дека од него може да се научат многу повеќе работи поради неговото животно искуство и поглед на светот, иако не е учен, иако не е дел од тие елити и така натаму. И буквално има еден говор негов тука запишан од 10 на 15 страници, кој што е многу интересен и кој што е еден од, мислам, од хайлайтите, еден од главните нешта во овој роман. Како што кажав, ова е роман на идеи и би рекол дека повеќе, иако би го нарекол филозофски роман, повеќе анализа. Па не е ни анализа, туку е опис на едно општество, на состојба, на една борба, на што се случува со поединецот кога, ако има на некој начин едноумие, меѓутоа не мора да биде тоа едноумие некакво тоталитарно едноумие, туку едноумие кога сите живеат според дури и непишани правила и конвенции и норми, и кога некој ќе се обиде да ги стави под знак прашање како општеството се спротиставува, буквално го проголтува и не му дава да живее во собственото мислење, значи борба на поединецот. А меѓутоа она што можеби ми фали е што повеќе сакам кога има романи кои што се многу и по можеби со поедноставно дејствие и не се тешки во смисла на идеи и размислувања, меѓутоа суптилно покреваат, потикнуваат филозофски прашања. Тука на некој начин се ни е дадено пред нас, се е тука запишано како идеи, како мисли. Јас уживав во овој роман, овај роман сепак е мал интелектуален роман, роман филозофски роман, роман на идеи. Меѓутоа е сватив всушност за каков писател станува збор. Крлежа е голем ерудит, и не само што е голем ерудит, а многу добро пишува. Има еден маестрален исто така и судски процес, нели, со обвинител кој што ќе држи неверојатни говори, бранејќи го домаќински и така натаму. Меѓутоа и ќе има и една неверојатна одбрана, значи многу убаво напишано тоа. Нема да должам повеќе за овој роман, иако би можел да зборувам уште многу повеќе.
ќе се надоврзам во друго видео во кој што ќе зборувам за Сорен Киркегор и толпата е невистина. За крај само ќе ви кажам дека ви го препорачувам од се срце овој роман и мислам дека вреди да се прочита. Ако ви се допаѓаат овие видеа, слободно стиснете subscribe на YouTube каналот и на Facebook може да ме заследите. И ако некој ви се допаѓаат овие видеа, исто така може да ги споделите со вашите пријатели. Чувајте се и се гледаме со наредно видео. Чао!